Что направите, кога ви е досадно? Най-вероятно кликнав това видео затоа што ви е досадно. Дали често седите и не знаете што да правите со вашиот живот? Да. Исто и јас. Затоа денес имаме 10 работи кои што можете да ги правите кога ви е смртно досадно. Број 1. Кренете ги рацете нагоре. Океј. Сега земете длабок воздух. И веднаш одете да се избањате пошо преку екран ве осеќам дека тоа моментално ви е многу потребно. На висина? Јах, и забите да се ги измиеш. Број 2. Исчисти ја својата соба. Ама не, најсериозно, исчисти ја. Број 3. Напиши ја домашната задача. Ама само што легнав да одморам. Ова е само изговор. Број 4. Веќе кога сме на темата изговори, ако до толку не ви се пишува домашна, тогаш ајде, легни си и наспи се. Yes! Мрзо светска. Молам? Ништо. Број 5. И не прашувај како ме собра овде. Слушај музика! Број 6. Помага! Гледај филм. Омага, што ти е бре? Јас гледам хорор филм и не знам како ги спијам вечерва. Број 7. Сгответе нешто вкусно. Број 8. Медитирајте. Број 9. Пробај да научиш некој странски јазик. За да се представиме, велиме Жмапел и потоа нашето име. Океј. Жуголюголюпе Александар Динев. Број 10. Гледајте YouTube видео. Да, чекај. Вие веќе тоа и го правите. Да. Па веќе кога сте тука, не би било лошо да ме поддржите и да се на мојот канал, мислам, бесплатно е. А е голем процент од вас кои што гледат моите видеа не се субскрајбнати. Мислев дека сме besties. Best friends. BFF. For life. Доколку ова видео достигне 1000 лайкови, ќе ја правам пар 2. Е, јас веќе лайкнав и се субскрајбнав. О, фала ти. Нема на што. Чао да од оваа личност кој што го сподели моето предходно видео на стори. Чао. Упсиз. Бести соли. Ау! Што ми е на окото?